Zets Electronics од Сега и во Струмица, најснабдениот и најголем ланец на специализирани продавници за аудио и видео опрема. Zets Electronics нуди озвучување на домашни кина, автоозвучување, таванско озвучување за хотели, супермаркети, дискотеки, кафетерии и сите други намени. Zets Electronics е застапник на GVC, Onkyo, Magnat, Warfedel, Blaupunkt, Tiamo и многу други брендови. Повелете во Zets Electronics кај малиот градски парк.